Хо, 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 хо. Овој вика јо, хо, хо. Јо, хо, хо, хо. Ама сега ова може е блиску до ова. До, да, тоа сакам да до Мадуро. Тоа што видовте пред малце беше како уствари ние го планираме секој ден за каде ќе шетаме, точно од место до место, пошто немаме интернет у џеб. Снимаш од горе, вака. Се да се фати. Више сме убави, бе. Лични сите со капа. Да, сите имаме капа. Сите имаме капа! Кој носи капа? Да. Да ми го лап. Уго, кој е добро да си баци. Денеска идеме у Хаг. Мислам дека таму има многу повише да се види отколку еден суд кај што ги судат Јохан и сега што другиот, Јохан, Љубе и таа компанија. Валјда има и други ствари да се видат таму. Имам нова блуза, убава блуза, валјда, убава. И сега ќе си ја носам. Бој. Океј, другари, стигнавме у Хаг и прво нешто што видовме се канали. Уште канали. Мене не ми се верува како факинг цела држава изгледа изградена над вода, не ми е јасно. Али да, ми се свиѓаат канали, немам ништо против каналите. Обожавам секаков вид на канали. И канали каде што ме собира, канали каде што не ме собира, канали каде што ми е дозволено, не ми е дозволено да влегувам. Тука би се намокрил ако би влегол во овие канали. Зашто зборам за канали? Don't stop till you get enough. Стефани, од овие птици се плашиш? Не. Не? Овие не летаат толку. Ама летаат ако ги сеснам. Ама не ги сескај. Атак! Убаво кажале, човекот е најголем непријател на човекот. Погледни, ќе им овозможи патека на дрвјата, ќе им овозможи патека на точаците, за луѓето нема патека. Кике си ја најде фамилијата. Кој да ги изберам? Сите, Кике, не ти се сите фамилија? Ние не сме ти фамилија? Вие сте ми, ама вас ви имам. Се чувствуваш навредено? Да. И јас. Ти ја најде фамилијата и не напушти. Не напушти нас. Не си купувам цвеќиња, леле, колку сум среќна. Конечно, во мојата вистинска фамилија, кој јебе, Иван и Стефан и сите останати. Леле, цвеќиња. И шо? Цвеќиња. Кој сте? Дај видиме што си купи. Види ги, мислам, не знам. Не знам. Мирисат на вода. Чекај, може iPhone-от има некоја опција слика со мирис. Стефан, вака со цвеќево личиш како да си направил некоја белја и да идеш да се извинуваш. Тато и мама ми најдоа џентска. И одбра мама што цвеќе највише сакаат џентските. И сега идам да ја однесам. Со среќа, синко. И онака си безнадежен. Види го како е слатко направено. Динг донг. Инаку не знам дали кажав, али ова е иначе парк кој што е пун со такви минијатурни малечки стварчиња кои што претставуваат некои си знаменитости на Холандија, најчесто не сум сигурен, сега ќе видиме цел ќе го истражиме. Де? Се осеќам ко да сум на Водно и све онака гледам куќички, зградички од горе. Види ги, бре. Ко да леташ со авион ги гледаш малку. Стварно. Не знам колку преку камера може да се долови тоа колку се малечки овие, пошто изгледаат многу реално. Али валјда од блиску кога ќе бидеме покрај нив ќе сфатите колку се уствари копуци такви. И тогаш Стефанатор влезе во неговата џунгла, почна да го бара својот плен. Не може да го најде. Вјаса по улиците, вјаса со надеж дека ќе го најде неговиот вкусен оброк за денес. Стефанатор го извади својот телефон и го вклучи својот скенер. Ете го Иванче. Браво, Иванче. Неколку убаво светло. И неговата мајка тргна по него за да му помогне, затоа што сепак тоа е само мало ждребе кое што сѐ уште учи како се наоѓа вистински плен. Ајде малце, ајде влогмас материјал, ајде, еве тука е све снежно тука. Дуа ветер. Леле ли згалиште има. Клижаат луѓето. Со овие спасуваат некој што смрзнал внатре, пропаднал и луѓето се вознемирени. Види ги, пукаат сеир. Сигурно, ако нема некој човек што го снима ова направен, ова не е леджит ништо, никој не го снима ова. Ние го снимаме. Ние го снимаме, пукаме сеир дека овој пропаднал у вода. Глуп! Као можеше да паднеш у вода? Ова е песок, али као снег се гледа. Малце се осеќам као Господ вака кога ги гледам сите од високо и сум поголем од нив. Пушете кура, ти така. Можам да си играм со колички, сигурно не смеам да ги пипам, ама јас сум вагабундо лајф како и секогаш ќе ги пипнам. Океј, закотвена е. Еве, ова е пример мојата зграда. Јас сум господар на оваа зграда, пошто е жута и јас сум жут. Но да поминувам по мовче, да ја преминам реката, има actual река. Има actual река. Ла, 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 ла. Ги снимам од пенџере, ќе ме казнат. Не, сине, не пипај. Не. Ова збори од негде. Пее. Чекај, чекај. Чекај. Леле, сериозно. Имаат направено хор шо пее. Леле. Не се озбилни. Леле. Ај пејте. Ги срамивме. Ги срамивме. Абе, пејте, ние сме ви публика, ве сакам. Ама овие ко дипломци да се види ги носат такви. Е, па, дека завршиле средно теолошко. Ама ги фотографира, гледајте, има фотограф. Леле, да. Зошто пеат? Па, весели се. Ај пејте, ве молам, пејте. Само Гучи, Долче и Габана, скапи фирми, тоа ми е мана. Cruising down the street in my 6'4", jocking the bitches, slapping the hoes. Леле, има луѓе што чекаат воз. Има некои напиздени, ајде бе, каде ми е возот, аман чекам 3 сати тука, леле. Можда подобро изгледа железницата тука, ама исто каснат возовите. Ме интересира дали се качуваат кога ќе им дојде воз. Не се качуваат, окей, се. Еве го. Еве го, дојде возот, ама дали патнициве се качуваат? Не се качуваат. Final destination station of this train. Еве го, тргна. Океј, никој не се качи. Никој не се качи, ама битно тргна. Леле, ама шиба. Ова е јапанско производство. Се разминуваат, си мавнаат тука машиновозачите, шоферите на возовите. И победничкиот коњ за денеска е Дорчо. Леле, семафорче, има. Семафорче има. Што можеме да правиме тука? Што па авто... А, на аеродромот нешто е ова. Океј. Многу е лошо. Ова е најлошиот грин скрин што сум го видел во живот. А демек сега летаме со авион, уствари, над све ова што е. Да, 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 ја. Све е да. Вака ли да гледаме, како да гледам? Па не знам. Никако. Не, лошо. Нагоре. Треба, Ајде. значи, ние ќе гледаме нагоре, ама као надоле се гледа. Amusement park, еве, Кике, најдов ролер костер од кој што не се плашам. Чекај, ај. Шеф, ај попушти малце, не слушам музиката. Ова е иначе арената, валјда, кај што бевме вчера, еве, Афас. Вчера Jessie J кај што бевме, денеска има овакво Lion King. Верувале или не? Точаци! Леле, Стефче. Па Челзи ти игра. А, не биле Челзи. Игра, океј. Холандија со државата на Ангелка. А идете вие, ќе пијам тука едно пиво и ќе се нервирам и ќе опцуем судијата кога моите нема да дадат гол. Неам мои, не гледам фудбал, катастрофа спорт. Леле, колку е језив. Oh my, what? What the fuck? Што кур, бре? Што кур, бре? Дали приказка уствари им раскажува? Валјда ово им раскажува при... Овој ти е некоја верзија на Пинокио, кога лаже, му се издолжува вратот. Океј, ова се реални риби. Ова се вистински риби. Види колкави се сеа у минијатурното поле. Замисли колку се у real life. Изгледа треба да претставуваат некој китов јајко ли? Стефан, сакаш да паѓаме у Snobby Shores? Абе, вода, сипти се, ќе патиш и ќе бидеш водопад. Некогаш тоа е се што ми текнува од шеги. Разочаран сум од себе. Каде е Кике во сите лалиња? Леле! Злато. Не ги пипкај лалињата со мрсни раце. Уствари, лалињава се најуникатниот цел музеј, или како да го кажам, затоа што, за разлика од сегде што све ти е минијатурно, кај лалињата ти си минијатурниот. Ова одамна не сум го правел, може малце ми биде страв, али е многу јака ствар. Дојди ти со мене. Ајде. Дојди со мене. Сега сум на едно место, сега ти покажам нешто тука. Ајде. Овака правиш. Ќе се удрам горе. Јајцата. Дали овие се клатат? Оу, да. Мислам дека нема шанси овие да се поминат од држење со една рака. Или ќе ми падне камерата, или ќе паднам ја цел. Жими све не глумам. Кике, помош. Тока е Кике to the rescue. Е, сега со две раце, одма е друго. Одма е друго. Океј, со две раце е лесно, easy peasy, lemon squeezy. И неколку безобразни зборови што ќе кажав ако не. Ме интересира што е ова. Најверојатно можам да копам на ова, да го користам као... Oh yeah! Леле, се вртам! Ќе правим да го испитам ова како работи. Ова назад, ова. Чек. Копаш? Требаш? Еш да е, Степче? Фрлаш и паца. Си работиш, не? Бегај, назад. Бегај, бегај, бегај. Моја територија. Бегај. Што е бродот? Добро, нешто ми брмчи. Оу, језиво, oh my God! Стефан, тука има едни птици што те викаат. Дојди, Стефан, птиците те повикуваат. А, демек, по овие само можам да газам, инаку the floor is lava. Леле, сакам низ ова сега да искочам. Сакам низ ова да искочам. Тоа е, бе, дете ќе го донесеш на вакво место и ќе се заигра. Мислам дека треба со нозете напред, ама ја ќе го земам потешкиот предизвик, со главата напред. Не знам со која е поентата на ова и каде ова се наоѓа во вистинските бродови. Океј, ова беше полесно отколку што очекував. А, океј, тука треба сега сам да влезам, за да бидам у бродот. А, well, се гледаме онаму доле. Ова беше пострашно од претходното, пошто беше пострмно, али у секој случај, тоа е цената ако сакаш да станеш морнар. Еј, од тука може! Е, па се од тука ќе се симнам и ќе искочам на истото место пак. Уф, и ова ми изгледа на доста стрмно, фак. Да, бе, стварно па ме врати у истата просторија. Да си искочам као регуларен човек од регуларна врата. Не знам зашо ми вика да згазнам, така да чим ми вика да згазнам, ја ќе згазнам. И сега, треба да се деси нешто? Ти ќе правиш нешто или? Леле, зашто имаш едно око надвор и пола фаца у зграда монтирана? Ова е толку нетипично за Холандија. Кај ви се точаците? Леле, бродче си плови, бродчиња си пловат. Не, ова е више too much. Значи нема ни шина, ни ништо направено, ама вози. Ова или некој го вози, а не, не, онаму има сензор. Демек од таму до таму врти кругче цело. Ама awesome, човече, како вака? А, добро. Што пумпаат? Ме интересира, сега сакам и ја да пумпам, не знам зошто, ама ете сакам да пумпам. Еве ги пумпите. Мислам дека треба да пумпаш за да тече вода. Ај пумпај. Ете, тече. Сам успеа, ти си јако, синко. Јако, синко. И шо? Пумпа вода, браво. Еве ги нимавтаат оние. Јуху. Шо има тука, шо има тука, шо има тука? Чекај, си играте со ова? Да, ама сега hold. Леле, озбилно. Леле, браво. Сега има да ги истуркам сите, јас сум најјака, бегајте! Немам три раце, треба и тоа да го држам, и ова да го држам, и она да го држам. Сакам јас едно, може? Ја ќе идам некој друг. Само да го фрлам од високо. Расипник. Вагабундо лайф. Леле, би, тука има нешто за играње, па сакам сега со се да си играм. Еве го Хајнекен, тоа кај што бевме некни, тоа фабриката, кај што се точи тоа пивото. Ова е аеродром и ене авион, некој како полетува, сериозно? Добро, океј, валјда нема да полета. Океј, да, сигурно нема да полета, се паркира демек. Чекај сега да го најдеме Визер, кај е? Кај е Визер, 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 Визер? Нешто нема Визер. Леле, ветернички минијатурни. 100% сум сигурен дека не им се само за украс, дека и овие ги пуштиле да работат, значи ненормални се ова холанѓани, бе. И тука ли можам со нешто да си играм? Ама има водичка, тука може нешто да плови, плови, плови. Еве, Кике, може нешто да плови. Мислам дека таму му е стартот. Ќе го пуштам од тука и мислам дека треба да му правам пат за да стигне до крај. Океј, ајде сега, не го тупи, ајде вози тука побрзо, ајде тука каналов, ајде, ова е лесно. И сега треба ова да го отворам, а ова да го... А како ова да го тргнам? Може и вака да направиме. Опа! Добро, тоа е затворено, сега ова ќе му го отвориме. Ајде, помини, ајде, ајде, дебел. Добро. Добро, и ајде сега право таму, ајде, бла, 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 бла. Ова валјда нешто е сега тука. Немам појма за што е ова. Можам и со рука да го туркам. И доаѓа до тука и сега шо? Ова треба нешто да го кренам, спуштам. Аха, ова се крева. Го кревам. Ја го кревам. Ја го кревам. Добро, помини сега, ти кренав да ти е. Ајде со ова да пробам тука. Не знам што е ова. А, ова треба да истече водата, уствари, за преку ова да дојде. Е, па и ова ќе го отворам плюс, за да тече побрзо. И ова сега. Еви си матер, еви си да ти е. Ајде сега до тука, проаѓај сам. Добро, и сега тука што се заглави пак? Па нешто ти треба? Аха. А, треба да земам вода од онаму, добро, има малце водичка. За ова да го отворам, сваќаш, од тука зимам вода, за да пројде низ ова, за да ми искочи од таму и да ми го турне бродот. А ако тоа не успее, ќе го турнам бродот ја. И тап, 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 и си доаѓа кај другите бродчиња. Ајде, have fun. Ова сега што е? Онакво за кашкавал праење. Старт. Сега ќе ми се запали, ете ми се запали пожар. Сега тука треба да пумпам вода, за да имам вода. Ајде да имам вода, имам вода. Сега валјда имам вода. Ајде сега ставај нога и тука прскаш. Полево, не, не. Зашто не можам да го... Ми треба и со другото, бе. И ова треба да ми прска. Не, не толку јако. А, ми снема вода. Ете го, ете го. Прскам, шљакам. Ја го изгасив или По дефолт се изгаси, изгуби. Луѓе, многу интересно, тука многу ми е криво што немаме толку време, али е многу, многу јако. Ајде бе, најавте кај да идеме? Не ме еба 2%, што е уствари работа што мене ми одговара, затоа што не ме ни приметија дека сум таму и можам да идам да си играм со уште ствари. Бој. Малце ми е криво што дојдовме малце касно у ова, не очекувавме дека е волку големо и дека нема да имаме уствари време за неколку сати све да прошетаме и да испитаме, затоа што само еден ден имаме у Хаг, нема па да доаѓаме у Хаг, а имаме уште толку многу работи да испитуваме. И еве шматер, сега ќе си идеме на кај другите работи кои што јас уште немам појма што се, ама затоа е Кике тука да ни организира тура. Шљакни го тоа по газе. Да. Е, така. Абе, зелено. Ајде, ете го. Ете те послуша кучката. Ние дур да си отидеме, паркингов празен, да играш хокеј на асфалт. Еве кола, ти доаѓаме, чекај не. Оваа футрола има нешто што ќе ми помогне да гледам подобро. СБ. Испадна дека нема баш време за сега да стигнеме у Хаг, така што си се вративме дома, али у секој случај многу се поминавме у таа, како се викаше? Со малите копуци ствари. Погледни го, папак. Исти дуксер има ко мене. Не, ти имаш ко мојот. Не, ти имаш ко мојот. Кој прв го виде, бе? Не, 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 прашањето е кој прв го купи. Абе, Кирил почнал, Методи завршил, тоа е се што треба да знаете за почетоците и крајите. Фала ви, другари, што гледавте претходно, да, претходно. И ова видео. Фала ви, другари, што гледавте ова видео. Фала ви што гледате другите видеа. Тука ќе го завршам и овој влогмас, а исто вака ќе го почнам и наредниот, пошто сега ќе се вртам, ќе се ваљам. Ама паѓаш! Къде паѓам? Сакаш да се гушкаме и да личиме педери? Ќе паднам ако те вакво. Помош, помош. Се гледаме за брзо, другари. Чао, чао. А, јајцата на пола, ајде.